Останете со нас, следуваат браќата од Брос. Среќна Нова година 2020, штовани публикуме, среќна деценија на сите што го следат овај наш YouTube канал „Имам нешто да ти кажам“. Денес за прв пат во наша емисија, за прв пат во 2020, за прв пат во оваа нова деценија, на мое огромно задоволство се браќата од Брос. Еден аплауз, ве молам. Добре дојдовте и среќна Нова година. Кај си? Добре те најдовме. Здрав, жив, весел, да си здрав и жив. Дел од Брос, морам да кажам, да напоменам, не се сите. Да. Поважниот дел. Поздравете ги другите, кажете кои сте. Голем поздрав до Александар Трифуновски, Кеп, до Христијан Томевски, до Јане Тодоровски. На наше жалење тие денеска не може да присуствуваат, ќе си ги викнеш накнадно. Накнадно. Ќе си исповедат. Со Јане направивме веќе емисија првата. Ќе си каже што име да си каже, ќе си исповедат. Така е, да. Мене ак ме најдовте. Сега реков браќата од Брос. Значи не ја користам јас само таа фраза, и други ја користат, браќата од Брос. Зашто така ви викат? Зашто? Па мислам дека Трале, веројатно. Трале, мислам дека он него, поздрав до Тралзи. Поздрав до два-три. Поздрав до Ама Не знам. Така ве доживуваат поблиски луѓе, па, ко бенд некако, види, на почеток идеа и само тие луѓе на нашите свирки на почетокот и кај ќе одиме? Нема фанови. Значи да сме начисто. Фанови да каже Stones и Deep Purple. Добро, нема, кај нас сите се пријатели. Ама клиентела си имате она, да, си имаме, да. На вашиве свирки што поштуваат. Еден круг на поголем на пријатели што ни споштуваат и што идат кај нас, ни дават поддршка и задоволство и кеф ни е да настапиме пред нив. Да. Ево се охријани, отприлика ве знаат кои се Брос, почнавте две години или уствари, а втора година ко бенд? Вака се. Не цела. Брат, не знаеме ние што знаеме точно, не знаеме кај тераме. Ако се прашуваме, ние имаме 2017 свирки со Брос, уствари. Да, ама знаеш што беше финта, ние правевме лани една година од Брос, а јас после видов после тоа на некој ивент на Facebook во Memories ми излезе дека веќе уште пред две, три, можда и повеќе години, така се функционираме како Брос. Како Брос, да. Така? Да, претходно настапувавме јас и тој. Имате посебно, така? Да, да. После настап беше со на Саце, Кепов. А чека, вие двајца почнавте, значи вие уствари најстарите членови на Брос. Само јас и Климче, да. Ние двајца почнавме, две гитари, она ужасни бевме тоа. Сега не сме какви се, сега сме убави какви има. Да, сега сме подобри. Свирите се и сешто. Буквално она, свашта. Да. Така, од А до Ш, што би се рекло. Да, јас па на еден ивент кој промовирав на Facebook, имав напишано: „Дојте да го слушнете репертоарот од Принц до Тома Здравковиќ.“ Мислам, сега е проширено малце, така, се ни да, да, се ни да, е модерно, кој што си носи време, ево, сега тоа е. Знаеме да одвалиме по све, значи некогаш и нешто англиско, српско, ексиу, македонско, јас и турбо сакам многу нормално да одвалиме. Сакате и турбо. Од секогаш. Да. Турбо енергија, тоа е. Мора. Кој беше виновник за се, претпоставам, Владо, пошто ти продолжи цело време си со овие, да речам, тезга бендои, така си ги викаат кај нас? Па, реално. Продолжи, мислам, ти ја почна приказнава со Брос, со и имево, претпоставам, имево, јас сум кумот. Имево, кумов е нанески, меѓутоа, значи, како што викаме, два начини има како се изразуваме. Брос као Јосип Броз Тито и Брос као браќа. Е, сега на кој како му одговара, нека го свати. И имево беше исто направено многу така на брзина, мислам на брзина. Требаше да правиме ивент, претходно имавме едно ужасно име, не ни сакам да спомнам сега, името беше катастрофа. Ајде, кажи го ексклузивно за како ние свиревме со Мартин, уште еден со нас гитарист имаше и се викавме на зафрканци, ја мислам, трио бенд. Значи, сакавме во тие два збора све најглупо да е собрано. Трио бенд. Ама веќе човеч. Не знам, не, луѓе не го контаја толку, мислам, стварно мислеа дека сакаме бенд. Дека сме, да, трио бенд, човеч. И го откачивме тој, како да го направиме ивентов, како да направиме, јас уште мислам, кај, абе, можда тоа беше 2016, зашто тогаш, мислам, Скопје почнав на факултет, така нешто. И Владо ми ѕвона, направи го ивентов и нешто име стај, да не е вака, и Брос. А Брос, ама фати вака, мислам, звучно е сега. Звучно е, сега, фати, на почеток многу глупо ми звучеше, ама веројатно со имиња е така, после стана навика. Што и да ти нема е перфектно, нормално. Да. Кажи, ај еден по еден, ево Владо прв, од каде во музикава, мислам? Јас и музикава, човече. Јас не е сега професионално, нормално, ама Да, јас и музикава. Јас пошто си кажа друго си по професија. Вака сега. Да, да, да. Значи, Значи, по професија, уствари, дипломиран хотелско-ресторански менаџер. А иначе во музикава јас, брат, случајно сакав да тренирам ракомет, човече. И благодарение на еден наш познат охридски тренер, а лолда му е како можеше да не демотивират, мислам, заслужен беше тој што не избрка, реално ко кучиња. И случајно од досадија, брат, а и за инет, пошто мој ве као, абе ти шо преш во музикава, кои музичари снима во фамилијава, па и ти. И да поздравам брачед ми Иво Неловски, беше еден од поголемите мотиватори, кај што и ме научи за нешто за музикава и ето, брат, после Да, си фати. Си фати некој пати, фала му на Бога, тргна работа. Да, ама од се од примерот претходно што ги имав тај Тец Гавендој, овој некако ојтна, мислам, ува, одма ува реакција имаше. Брат, реално да правим муабет. Ние оиме, значи, пред се пријателски, другарски и од срце со позитивна енергија нештото да го постигнеме. Секогаш може и подобро, да сме начисто. Како и на музички план, така и на се друго, али се трудиме да сме оригинални, да сме Брос. Да, бе, и вие си кажувате дека ако дојде некој професионално нешто уметнички ќе ужива на вашите свирки, туку ќе си помине супер, ќе имаат забава и мислам тоа дека му е гарантирано, пошто еве ние сме видени преку 100 пати, не знам кај што имат свирено и секогаш е, а и дури некогаш и репертоаров си го знаеме. Кој ќе, што ќе, миксој познати што си се А тоа на не Е, па тоа ама миксој е малце не. Сега да не его трипувам, јас многу ми е глупо така, ама мислам, не направи различно. Некоја предпознатлива стара. Да, поразлично. Веќе и во Струга и како сме по други градови, веќе села. Да. Е, во државите други. Веќе влегвит во уши и го пее, тоа ме радви, не дека се наши песни, ама убаво се склопени. Дур сме овде, после ќе се навратиш, ќе си кажеш за друго. Ме интересираше за миксо. Е, пошто ево ти кажувам, кој што идаме ние, знаете, на свиркиве, претходно репертоаров е договорен, сега после ова песна, ова ќе ој. Не е заш миксов, знаеме дека да ти кажеме на сторија. Ама ме интересира дали пример од енергијава, од публикава што ја добивате, тебе пример ти да ја почнеш ова песна, на Владо му да ова, ќе ја почнеш ова песна. Е, па знаеш што е цела работа, сега во последно време, зашто ние никогаш по репертоар не се водевме, никогаш. И сега малце посериозни членови на бендов и повозрасните ми сугерира, почнам да правам некој концепт, ама пак не можеш да се водиш по него. Пошто јас, ако го направам дома, ако ги направам 20, 30, 50 песни една по една, не знам дека не знам кој ќе е на свирка, не знам дали кај тој човек ќе запали следно таа песна. Па и тоа што мислам во моментот дека треба, тоа. Многу пати заборавам многу песни, па си викам, не, требаше ова да се свири. Има многу на ваше свирки, пример, што може песни да се вметне. Да. Која е најмногу некоја што пали песна кај луѓе, не битно, значи, публика која е. Голем поздрав, дефинитивно според мене рано е да се врзам, Мартин Гучич. Така? И тоа дури само акапела, е, па, да е, значи, нема музика, да, почвиш. Али сега во поново време малце сме на New Vibe. Јас мислам пале Сени да Анастасија Ражњатовиќ, што е еден супер топ. Така, тие. Нов бранд значи, на уметници, па кој име на кај српско, на кај ова, освен Мартин Вучич, добро влијанието тука го знаеме. Е, брат све, бе, брат, све, све, зашто на не е све. Така. Не, да, тоа што зашто да имаме guilty pleasure песни, зашто да не се согласиме Шо барат, шо барат народов, млади, шо барат. Пошто реално млада публика. Да, гледа, точно македонска музичка сцена стагнира моментално, затоа сиве се упатвет натам, значи на кај српска сцена, за жал, значи за голема жал, значи тоа е тоа. Мислам, честно исклучоци имаме и овде. Имаме и да, кај што ние како релативно млад бенд и учиме и сакаме искуства да земеме од нив, ама нема. Не радви работава некако, али ние сме тука ево да направиме некој освежење и нешто поразлично. Ами сега тоа сакам да ве прашам, пример ова што го свирите, затоа што сигурен сум дека има доста песни што вас не ви се по кеф, што ги свирите. Да. Реално. Ама пола морат сами да си направите да е, затоа што да, така на крај, се барат на крај, мислам, види, сите го тере тој муабет дека за себе едно друго гледа, ама јас мислам дека на крајот денот тоа публика што сакаат, мислам дека тоа треба да се прилагодиш, ме разбираш, јас да. Ако веќе е ко тезга, ако нешто јавно едно така, 80 песни, 90 од овие што ги свириме со Брос, јас не ги имам никогаш пуштено. Имаше, седевме со Владо, не знам кај бевме, во некој кафич овде кај Охрид, и почна една песна од Владо Јаневски што ја свириме, јас тогаш всушност прв пат во животот ја слушнав. Да. Јас Песната ја научив, Владо ко свиреше порано, ако не свирев уште. Јас не, значи јас песна ја свирам веќе 5-6 години сигурно, ја слушнав сега пред некој месец прв пат да ја слушнам како песна. Да, и сватив дека имаат уште една строфа песна, што не ја пееме, и Владо вчера испеа јубилејно. Да, и се зачудивме од кај ја научи песма. Владо, тоа сега исто мислам да го продолжиме натаму муабетот што ја прашувам, заш, која е потреба на луѓето тоа да го баре, да речем, српско, а не нашево или тоа? Да кажеме што не е толку за културно издигнување кај нас кон народ. Виша имаме влијанија све. Имаме влијание, лоши влијанија пред се, знаеш како, сакаме да бидиме нешто што не сме. Да. И не икиме да бидиме нешто оригинал, мислам да сме оригинални. Ме разбира, заш да ти сакаш да си, да речеме, некој Иван Ивановиќ во случајов сега. Заш ко може да си Јован Цветковски? Пример си правиме муабет, разбираш? И сега ти ќе стремиш да си Јован Цветковски. Ама искомплексирани работи, за жал, бар јас така мислам. Сакаме нешто што е, не знам, странско као нешто, вау. А имаме потенцијал, имаме музика, значи. Не, значи, ама јас немам против, не дека имаме нешто, не дека имаме лоши тие примери песни, ама нешто вака. Ама имаме и ние македонско нешто да си правиме реално. Влијание во пример, ама не според тебе. Не знам, јас мислам дека тоа е процес на мешање, тоа се. Не, јас немам против, зошто пример си е форсират српска музика, зошто да не е српска музика? И српска и хрватска, јас сакам дома да пуштам албанска, сакам и румунска музика, не, ама не зборам јас секако, значи да не е српска кона, туку пример мене појќе ми е по културна музика, јас не. Не само за културна, ево, порака ваша праќат песна. Сфаќаш, има многу што ќе видиш пример и на вашиве свирки и општо, така ќе пеат некои 16 годишни деца за, не знам, од некој, не знам, од српски шо. Затоа што имаат српски, имаат српски, имаат српски. На крај на денов, на крај на денов песнава е направена за те весели ти, а ти влезе. Точно, ама тоа ми е муабетов. Ако ти тоа била првичната намера на музика. Дали ти ми влијание, дали ти влијаат само на расположение или влијаат на начин на живот, на стилот што ќе тераш во животот. Затоа што од 15 години, 16, ако ги тере тие шеми, реално, знаеш како. Не мислам толку дека има тоа врска, пошто има ти некој на расположение, да, ние сме малце, као ти речам, кога ќе се работи за некоја англиска песна и кога ќе во текстов на англиска песна се пее за такви работи, за дрога, за глупости, ние сме, да. Ние сме демек окей, англиска песна. Мислам дека ние имаме такви сме, малце имаме проблем со говорниве подрачја, да, што ни се блиску, ама некако демек зошто да е од комшија, да не е наше. Ама не, да сме начисто, има да Иначе за тоа во некој случај не се согласам, зашто има некој текст што стварно и мене не ми се окей толку, али Да. Во случај што е она не знам дали сега овие новиве што се песна може да го воспита дете. И да ако е пет дете во 16 години, многу така. Знаеш како? Гледај пример ко Битлси, ко такви работи кои тргнале и се менви цела култура, субкултура, алтернативни сцени, тие работи според некој бенд, според нешто, затоа што се музичариве се ко најона, така најдостапни, најјавни личности може да се кажат и сите земет од тоа. Чекај сега да видиме ова, новиве што се овие Жала, Брато и Мато и као ги викат веќе не знам. Такви, да. Нешто саглам не се пет во песни, да си правиме реално муабет. Значи све курви, коли и казина. Казина, пари, а извините и бело. Ама, а здравје некогаш ќе речиме нешто љубов, здравје, некои вистинските вредности што треба да се вреднуваат. Врска, јас мислам. Сега малце не се слагаме. Дебата малце. Ама не, немој се, јас ако правиме мој, не можам брат, сега јас на детево мој на пето или не го учам брат за курви, за бело, шо збориш? Има време кога ќе го научи. Да, ама си сакаш Тома Здравковиќ, до тако сам дно живота, ама и тие, ама до тако сам дно живота кога се пеј. Значи до пето или не дотакниш дно живота. Неам слушнато дете пред 17 години, 18, баш на тинеџерското, кој почна да пет песната, речиме, као филмовите кои го пие. Тома Здравковиќ расте не со Тома Здравковиќ. А сега овие што се е влијание од кафанскиот нашиот претходно, значи не може да не ги нема. А реално Џала, брат, и Буба и компанија што се, значи, човече. Бело, еј, човече, шо зборувиш бе, брат? Значи, казина, извини, молим те, ајде да се коцкаме, детево да ми се роди, ајде да го однесам црно црвено, а пукните. Место да ве прашам нешто на сиве што ги прашувам, нека се љутет тие што гледаат, дали замарам со ова прашање, дали е потребно нешто друго во Охридов ко град, ко град на културата што треба да се издигне многу горе, ко Скопје, пример, што имаат младенски културен центар. Не. Едно тако МКЦ. Е, Затоа што еј, Господ здравје. На здравје. Среќна нова. Дајте уште нешто. Треба да не, јас знаеш мислам, како? Треба, дури има тоа дека млади, значи годинава две. Да, уште гледајте што побрзо. И ова е малце клише муавет, ама е вистински, стварно гледам дека нема, многу малце се останати овдека такви ентузијасти. Јас ќе направиш во ред е, би било убо. Ќе има различни активности таму, ама за кого е прашањето овдека? Тоа е, дали пример немаме ние масава, ја немаме народот, па нема, се помалце луѓе, што ама пак не треба да се почита од негде, зашто се ковид, ама немаш каде, немаш простор. Ти речеш така центар за култура, ги немаш ти услови од страна и доволно е, доволно е да ти дај, брате, 2 на 2 една соба и да ти речи прави нешто, твори, работај. Да, да, да. Ама значи толку е доволно, Да, да. барем да почнеш од нешто. А има луѓе доста што поддржуваат во Охридов, што знаеме вака, што се соработви. Да, не, јас лично Дај Боже, сум за. Дај Боже, Јас да се лично сум реализира. Затоа што пример ево гледаме, гледајќи и ви од свирки, така гледаат идат млади луѓе што сакаат да се дружат, што сакаат да се помине туго. А не можеш да го направиш на друго место, на некој начин, освен ако не излезеш да се развеселиш Да, ама со и тоа е пиење, кафана, Да, свирка, ама и тоа е на кафе. сериозна процедура. Да, бе, да. Си правиме муавет. Леле, тоа треба добра организација, треба некој да раководи се тоа, не е само да им просторија на младиве. Ама има доста, јас мислам, А иначе баш сум мој во убав принцип, тим да се направи. Да, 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 има. Увиек постојало тоа сега. Добро е да имат луѓе овдека и деца, млади. Некако, што е според тебе, од тебе тргни, ти си на факултет Скопје, така? Да, да. Со што би те вратило овдека? Работа сигурно, нешто тако и добра плата, пример. Брат, Затоа што види, да се јас правиме сум, реал, да, јас стално викам, јас сум Охрид во град принцип, нема за мене, убајна и тие работи, да можеш овде Е, па, пристойно да се живееш и да јас сум многу пристрасен си твориш. кога ќе се работи за Охрид, пошто Локал патриота. Не, не во таа смисла на препуцавање со други градови, тоа е за мене многу слаба работа, ама не знам, места, пример, овие, вака, погледов и колку и да Тоа е, звучи не се глупо, плаќа, не се куци на воздухот никој место. овдека, не знам, јас валда сум приврзан многу и би се вратил овдека, освен ако ептен можда некој Нека нема шанса, никакви не. услови, али во принцип са што би ме вратило. Мене глуп не може да ме прашаш, зашто мене би ме вратило Езерово. Езеро. Ама не е глупо, тоа е Не е Езерово секој ти дава некоја ширина. Не е секојаш изгледа, значи да сме начисто, не е се охриѓани вака така или Да, вика многу дека сме Баш катен тоа е луѓе. Муавет клише, вакви такви. Значи сегде има добри и лоши луѓе, и сегде во Македонија и така, без разлика за Тоа е кој место менталитетот правиме. на глобално. Не, на глобално, јас ако на државно, да би па после. живеел, да, то па тоа, да би живеел во држава, ќе живеам во Охрид. Ако се селам Скопје, нема шанса. Значи, ако се селам, би ошол во држава, мислам, тотално. Да, да, ако не е Охрид, Зашто не е да, нешто, Скопје, ако би ме настрана. избркало нешто, би ме избркале тие работи. Ти пошто нас веќе на 20 и некоја година ни е дојдено до овдека од сите тие работи. Политика се мешат во музика, што По колку и да сакаш. Да, да, мислам, ние не сме опфатени од тоа сега. Ние За сме, сега. Фала му на ние Бога. сме бенд што не е, нема тако, не е Имаме таков некој фактор. стил, некој Ама стил. не е таков фактор. Ама значи не партиски не определен. Имавме еднаш понуда за Два пати, имале, два пати, два пати понуда. За свирите на митинг на нешто? Не, Да. да, на митинг. На нешто, минимални да. митинзи и на замисли човече, хуманитарна забава организирана од политичка партија. Ама Шо е види, гледај, хумано ама тука? не, знаеш што е цела работа? Со официјално знаме Јас на партијава, човече. Self promotion. Да. Шо правиме? Да, јас не, пример, можда пошто ние не се поистоветуваме со нека 10.000 евра да ви даат, ќе се нафатиш да свириш на митинг? Брат, знаеш како, вака са све сме ние некои бунтовници, ама на нешто, ама кој Ама ќе ако ќе Кој дојде за пари, де? Ме, јас можда сега, не е зашто не ми е прашање на екзистенција, ама јас ги разбирам овие што се шо ѕвезди кај нас. Ова, заборавајте го. Брат, плати ми. На крај на денот, треба да гледа тој Ама фамилија, нема потреба, брат. Реално. Да, јас правиме немам муавет. никаква Значи, потреба и немаме тие пари и не ги љубам нема да многу те збогатат, тие да сме такви начисто. работи, затоа. Да се збогатиш од тие пари, колнати пари, ја што Ама викам. може кога ќе ти дај 10.000 евра, ќе се замислиш, ќе речеш 2 едно сати париче ќе ќе купам. Брат, И плюс тоа е. И све, и ова, и она, така. Па, Особено ако те стегнит за 10 години, Абе, не па- со жена, со дете, со све. Е, па да, кога ќе ти е Така, веќе, кога ќе аха. Јас си и ти наетам. зашо ви Јас си наетам, не знам. А политика меѓу кафичиве и свирење во Охрид ме интересира, Не, кој што не. сте свиреле во повеќе кафичи, така. Политика на кафичи е многу Односов, тешка. Многу тешка. Дали некој ви барат пример ако свириш овдека, не свири на друго Да, место? си баре. Брат, Си јас сум Кој ги договара тие работи? Јас сум во од кај принцип вас, задоволен бендов, ти, од Владо? А, да. Тоа е ко Малце, посредник. Знаеш, дружба е дружба, служба е служба. Да, мора да се Малце кога ќе се работи за свирки, за такви да има работи. Бизнис, реално. Да, си има, да. Треба да имат однос, ама во принцип ние сме луѓе од градов, брат, и со кафичи, и со газди, се знаеш со луѓе, и прави свирка и после излегуваш со него некаде. Така да, Кичево свирите исто. Е, да, Кичево. Кичево, позитивно сум изненаден. Кичево свиркиве. Јас само еднаш присуствував на свирка во Различни се, брат. Во Кичево и позитивно сум изненаден. Сегдека, реално, кај што ќе одиме, сегдека поминуваат супер, жими се. Значи, знаеш како, различен е начинов на забава, бре. Значи, тој е различен. Секој, на пример, може побрзо да се развесели, може потешко да се развесели, а реално правиме се дешавало и кај што човече ни на живо се радует, ни на умрено плаче. Да, да, и тоа што не е некогаш до вас. Секогаш тоа се дешава, Ама значи, има значи, не ги кривиме луѓето, значи, без разлика, секој си има вкус и начин на забава. На некој му е интересно да си седни, да си Сега овај, да, овај период, пример, свирите многу често, во смисла секој ден, денски вечер, денски вечер, кондицијава. Не опаѓаат, пример, дали тука искрено има на некој степен кај што престанит кејфов веќе и е демек да го истуркаме периодот. И не ти се оди можда на свирка, ама сакам да одам така за луѓе, окей, се Да, ама и глупо е некој што дошол да те гледа, ти си резервирал маса, и се ти еш мамуре. Да, јас сега да не го правам кејфот, да. Ој ме со 100 на Искрено, многу, сега пример периодов кој што е турбо, јас многу пати пред свирка, како билежел дома. Да, да, филмче, чајче. Ама ќе оиш и И те враќа. Наместо филмче, чајче, нешто друго. Ќе Позитива од луѓе, разбираш, желба за што дошле во толка број да те слушат, и значи, брат, мотивација поголема нема. Значи, Поголема мотивација нема, тоа ве храните енергија. Ама тоа е тоа е обострано, брат. Она, да. Као се вика. Вие двајцава пример пеете на песни. Кога ќе почнете некоја песна, кога ќе почне публика да пее, а? Тоа е завршена работа, значи тоа чувство. Не дека не мора ни ваша песна да е, ама дека на некој начин ти ги тераш на расположение, го креваш некако. Тоа е чувството, брат, само чувството мој да се уствари, бе. На крајот тоа и го правиме. Знаеш, само тој што свири, ти што пее. Публикава и бендов, да не е бендов, публика ќе му е досадно, да не е публика, бендов нема за кој да свири. Тоа е врска некоја нераскинлива. За среќа нас не функционира добро. Авторски исто. Е, имаме авторски две песни. Две снимивме. Ние сме две снимени, а имаме преку 40. Материјал за многу песни, ама тоа е малце за Господ здрави. Кажи бе, заебано е малце, тоа е у кура, значи, многу лошо, жеми се. Е, сега февруаров ќе спремиме нешто со пријателите од ансамбл Билјана. Ќе ме цензурираш. И нешто во стилот на Се реши Охридски. А, да. Да, само ќе биде малку пооткачено. Значи, ама знаеш што е малце зафркнато за тие работи, пошто ние имаме материјал, пример. Имавме, мислам, две песни снимивме што помина солидно, јас сум задоволен лично, ама треба финансии некој. Ние не сме некои луѓе што им е толку. Полека, ама една, две, ако тргне, после малце полесно ќе излезе, знаеш како, фала му на Бога, имаме и пријатели, да, спонзори, спонзори, мислам, со убави луѓе, значи, така викам, добронамерни, што сакаат да поможат, што виделе нешто во нас, кај што Шила го снимавте првиот, да, така? Да, и Шила беше, значи, Нане чистеше на тераса. Јас бришев маси. Тоа се моите улоги. Владо беше со девојка, нешто, јас бришев. Да, и она и вако беше. Да, да. Чекај, ама први ни јас бев коновар, значи тоа е Да, да, првите 5 секунди беше коновар, тој после со девојки беше. Јас гњурев со кепот, да. Ама беше многу, многу, многу окей, брат. Значи, интересно искуство е такви работи, да, такви проекти, многу, брат, многу, стварно. Мене ми е многу окей процесов на снимање, тоа е најинтересно. Нека остани, абе, нека остани нешто, значи, без разлика утре да пропадне бендот, да не постоиме, сме работеле, знаеш, на одредени луѓе, односно екипа, другари, пријатели, сме Овде имате еден тон бендови, ама ретко кои се нафаќаат да снимаат авторски. Па не е ни лесно, на крај ризично е, зашто најмногу имаш и да си критикуван, да, ама ние него, ние секако си критикуван. Јас, пример, песни ако ги снимавме, никогаш не размислував со намера демек с милионски прегледи сакам. Не, доволно ми е јас кога ќе почнам песна на свирка, тие што се 50, 100, 200, не, на 19.000. 20 на илјади. Тоа е Охрид. Да, окей. Значи, мене ти викам, уснимена е песна, остана, тоа е нешто. И биди тука, и биди тука, ама сега можда нова, поразличен стил, така? Скроз различен стил. Може за неколку години кога ќе имаме деца, ќе им речам, ево ти види, нешто сум правел. Сме работеле. Немој вака. Или продолжи вака. Немој вака. Немој вака. Работа. Немој со кепот да ги јуриш. Работа. Ама, окей. Добро, дали сакате уште нешто да си кажете? Нешто да им посакате на луѓето? Здрави, живи, весели, повеќе алкохол. Не. Дружба за фрканци. Владо, важно, јала и буба, не. Да. Тој не, јала, буба, не. Не. Никак. Значи, секоја му чест, значи, вода можам, тргувам од себе си, ја му носам за оние забави што и прават полнење на луѓе сали, али не сум тај тип. Да, јас не знам што ви кажам, среќна нова 2020, да сте здрави и живи. Во поглед на музика, за што зборувавме, сакам да ви кажам да не се срамите да слушате било каква музика. Што ви се свиѓа. Тоа што ви се свиѓа да си слушате, зашто дека кај нас многу луѓе сакаат да се искултивирани, мисле дека се интелектуално нешто повисоко ако не слушаат српска, ама не. На крај имаше еден цитат од, не знам, небитно, дека музика ти е храна. Не можеш да јадеш солено нонстоп, така мораш да, мора нешто благо, ово ама мора, и да си мешаш, ќе слушаш све и ќе знаеш што е ово, што не е ово крај крај. Така да се изрекламираме, ако сакаш. Да дојде на Брос, ќе слушнете, ќе слушнете од све по нешто. Загарантирана забава вие. И да дојдете кај Јовче, си поправите му. И кај Јовче има нешто во неговото студио. Има нешто да ве subscribe. Да ве прашат, има нешто да ве прашат, а вие ќе си кажете по нешто. Тоа е. Топ е, така. Фала ептен што дојдовте. Фала ти, брат, чест и задоволство. За прва 2020 се надевам секоја емисија вака лесна ќе ни е и убав. Позитива, и да се сакате сите многу. Сакајте се, љубете се, само љубов и позитива. Да, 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 да. All the best. Чао! Останете со нас, следуваат вик прашања. Поради пост не зборувам, мој детски глас. Значи, рано е да се врзам или мишич? Мене ме прашаш? Мишич. Рано е да се врзам. Секогаш new white. Шопска со ракија или вино со мес? Шопска со ракија. Ракија на прво место за мене. Шопска со ракија. И шопска со кромид, молим те, немој, зашто денеска богохулиот малце овие ресторани без кромид ја прават. Тоа е казниво со закон. Јас машки да мирисаш. Да се прашам. Машки. Ти се исклучи. Варош или Видобиште? Кошишта. После железничко нам. Кревет со две црни или две плави? Една црна, една плава. Две плави. Ама проблем е две што се сега. Еј! Не крши. Бело или зелено? Темно кафеаво. Не, ево, не знам да се прашам. Зелено, зелено би рекол. Бело. Настап пред 5000 луѓе без пари или пред пет луѓе за 5000 евра? Пред 5000 луѓе за без пари, да. Ама не, бе, 5000 евра многу се, за 5000 евра. Многу пари се тоа. Се премисли. Абе, ќе умриме кога тогаш, пред 5000 луѓе за без пари. Така да, тоа е. Ау, ова тешко. Ме фати неспремен. Ауф. Зарипнати сме. Ај, ме, да, ти мислам. Кого правиш, брат? Мислам тоа, мислам тоа, мислам. Тоа е тоа.